Сингапура, владина реакција за климатска акција. И покрај заложбите за амбициозно зелено сценарио, нема закон, ниту мерки за прилагодување на ранливите сектори кон климатските промени. Имаме ли капацитети пари да ги заштитиме земјоделството, шумите и водите од екстремните временски услови? Државите се подготвуваат за годинашната конференција за климатски промени COP26 во Глазгов. Може ли да се очекува дека ќе се обврзат за поамбициозен придонес за заштита на животната средина? Гледајте во Разбистри се!